Дали пратеникот е задоволен од одговорот, односно дали сака да постави дополнително пратеничко прашање? Има збор пратеникот Макрадули Јани. Повелете. Господине Груевски, вие го пишувавте интервјуто за МИА? Бидејќи во интервјуто за МИА ги обвинувате Соединетите Американски Држави, Германија и Франција за дволичност, двојни стандарди, селективна примена на правото, кршење на меѓународното право, непочитување на правниот поредок. Тогаш, зошто ги манипулирате граѓаните дека, кога станува збор за амнестијата на хашките случаеви, која што вие ја договоривте за зачувување на вашата фотеља, не е кршење на меѓународното право, бидејќи сите знаат, не само во Македонија, тоа го пишува и во последниот извештај на Amnesty International, дека тоа е кршење на меѓународното право. Злосторствата против човештвото не застарува и не може да се укине со никаква одлука на пратениците по ваша наредба. Зошто барате од Соединетите Американски Држави, Германија и Франција да се однесуваат достоинствено и одговорно, а вие сметате дека за домашна употреба и за зачувување на својата фотеља можете да се однесувате и неодговорно и лицемерно? Немам дополнително прашање. Нема дополнително пратеничко прашање, пратеникот не е задоволен од одговорот.